Што мислите за тоа што јавно на телевизиска емисија се додава мапа како луѓето можат да стигнат до отровот Ланате? Мислам дека е примитивно и мислам дека во едно современо општество не им е местото на таквите луѓе, а особено не им е местото во јавниот простор, каде што нивното мислење и зборување допира до голема, широка публика. И мислам дека е крајно време институциите веќе да ги преземат работите во свои раце. 10 години додека беа ВМРО на власт, ние слушавме како истрагата е во тек. Сега очекуваме од оваа влада нешто поинакво, односно очекуваме случајот да биде решен. А тоа значи дека сите отрови кои се расфрлаат и кои не се опасни само за животните бездомни, туку и за животните кои ги чуваат луѓе, а опасни се и за луѓе, очекуваме таквите лица да бидат веднаш, брзо и ефикасно санкционирани и очекуваме дека еднаш за секогаш ќе се реши соодветно проблемот со бездомните животни, така што тие ќе бидат хумано стерилизирани, кастрирани, ќе бидат отстранети од улиците, меѓутоа на хуман начин, а не на ваков варварски, примитивен, што не доликува за едно општество во 21-виот век. Значи, тоа апсолутно не смее воопшто се случува, со тоа се поттикнува и се охрабруваат тие злоделците кои расфрлаат отров насекаде. Значи, апсолутно забрането. Значи, треба да бидат свесни, тие луѓе не знам колку воопшто се свесни дека покрај тие животни, маченца, кученца, кои им е основен извор на храна, дека таму секојдневно, значи секојдневно поминуваат луѓе со низок социјален статус, поминуваат, собираат пластики. Има деца кои копаат по картони, по контејнерите, значи насекаде, низ паркови се движат деца, може да фатат, да стапнат, доволно е вие да стапнете во отров, дома го внесете, ако имате бебенце, нешто може да го фати, значи тоа директно ги изложува сите граѓани на отровот. Отровот, колку што се известени граѓаните, значи тој не само што е штетен при внесување, тој е штетен да се допре, тој е штетен да се вдиши. Апсолутно не изложуваат сите на опасност и најверојатно изгледа се чека некоја човечка жртва за да се опаметат луѓето и да сватат дека не е решение отров расфрлање на улица.